Судиите мора да бидат многу внимателни при донесувањето одлуки во случај кога треба да се измери јавниот интерес. Изречената казна спрема Кежаровски е непропорционална, смета професорот Камбовски. За тешки кривични дела се изрекуваат казни затвор од 5 години. Ваква каква што е оваа пресуда би паднала во Страсбур и тоа секако би донесло уште некој негативен поен на контото на евроинтеграциите на земјава. Не случајно ова поглавје за судството и реформата на судството и за независен и непристрасен суд има првостепено значење од аспект на брзината на интеграциите во Европската Унија. И треба затоа да се внимава на секој процес, никада да не се остави никаква дамка на сомневање во независноста и непристрасноста на судот. Судот не смее да реагира на оправдани забелешки од страна на јавноста или научните кругови. Волку висока казна не е изречена за откривање сведок ниту во Хашкиот трибунал. Казната не смее да биде средство за подкусурување со луѓето, предупредува Камбовски. Во случај од ликвидација сите зборуваат за откривање на идентитетот на заштитениот сведок наместо за откривање на убиецот. Тоа дело не е расчистено до крај. Ние, јас лично, не знам што се случи со главниот предмет на тоа обвинение, тоа дали се пронајдени убиците или убиецот, дали е спроведена ефикасна постапка. Ако не е спроведена, зошто не е спроведена ефикасна постапка? Вчерашните реакции на новинарските здруженија и други релевантни институции според Камбовски претходно и сега се добронамерни, токму во насока на давање до знаење на судот да обрне внимание дека новинарската професија по дефиниција е во служба на јавноста.